Првото новороденче на свет дојде во 12 минути после полноќ. Женско, тешко 3700, долго 51 сантим. Второто во 50 минути до 1 часот, значи. И третото во 2:30. Порогјаите беа спонтани, лесни, мајките и бебињата се во одлична кондиција. Во новогодишната ноќ имаме 3 новороденчиња. Сите се девојчиња, тие се женски, значи, и практично сите се од Битола. Знаете дека често пати на овој ден сме имале и мајки, бебиња од регионот, Демирхисар и останатите места. Меѓутоа, овие се од Битола, што значи дека веќе е интересно. Иако бројката не е многу голема, сепак се движи во просекот отприлика, онака како што секоја година ги добиваме бројките. Не само во текот на новогодишната ноќ, туку и преку целата година. Така што Општина Битола дава голема поддршка, се разбира и ги стимулираме на разни начини, овој пат може би малку символички, но секоја од мајките која ќе си дојди дома, ќе не посети во Општината и ние им даваме и финансиска поддршка, секако дека во почетокот ќе им треба и финансиска поддршка за своите малечки, но ова што го гледаме е интересно. Се надевам дека 2017 година ќе биде многу побаво од 2016 година, посебно што бебињата се женски. Значи, ќе имаме плодна година, се надевам дека ќе биде на сите полиња до обшественото живење.